Ниеден Македонец во Република Албанија да не гласа за ниедна албанска партија, бидејќи тие ги штитат интересите на Албанците. Секој глас даден за нив е глас против Македонците и против интересите на македонскиот народ. Да се обединиме за нашата иднина и иднината на нашите деца. Ова е повикот што го упати претседателот на Македонската алијанса за европска интеграција Едмонд Темелко на синоќешниот предизборен митинг што се одржа на плоштадот Гоце Делчев во Пустец. Според Темелко, ова е историска прилика Македонците во Албанија да добијат пратеник во албанскиот парламент. Имаме историска шанса, можност и правиме јавен повик. Ниту еден Македонец во Република Албанија да не гласа за ниту една албанска партија, бидејќи тие ги штитат интересите на Албанците. И секој глас даден за нив е даен против Македонците и против интересите на македонскиот народ во Албанија. И да не подлегнуваме на лагите на поединци, за жал по потекло Македонци, ситни продадени души што се вклучени по албанските партии, што не гледат подалеку од носот, што вели нашиот народ, гледат само за сопствени лични интереси. На митингот се обрати и носителот на листата за округот на Корча од Македонската алијанса Валентина Нестор. Според неа, Македонците треба да се обединат за да ги постигнат сите стандарди што ги уживаат малцинствата во една демократска држава. Ние како Македонци да бидеме рамноправни овде во Албанија, а не дискриминирани како што сме во моментов од сите државни институции. За да успееме да бидеме рамноправни со Албанците, мораме да имаме барем еден пратеник во албанскиот парламент, додаде Нестор. Но тоа што ме принуди да ја прифатам оваа трка е состојбата во која што се наоѓаме ние Македонците. И барем во овој момент мора да им покажеме на сите Албанци дека сите ние Македонците сме заедно. Заедно и заедно ќе победиме. На митингот се обратија и носителите на листи за Елбасан, Тирана, Пешкопеа, Кукс и Драч. Македонската алијанса ќе настапи под слоганот „Обединети и интегрирани“, а на гласачкото ливче ќе биде под број 63.